Во студио 10 на телевизија 24, како што најавивме, наш гостин, градоначалникот на Валандово, Перо Костадинов. Добар ден, добре дојдовте. Добар ден, благодарам на поканата. Маски чисто колку, не чисто туку, пред се за наша безбедност, но и за јавноста да знае, бидејќи бројките растат. Мораме да бидеме внимателни, да одржуваме дистанца, ние имаме дистанцата. Од каде да почнеме? Како е во Валандово пред се, кога е прашање COVID статистиката? Па во моментот сметам дека состојбата е стабилна. Изминатата ете година дена, исто како на секаде, не само во државата, туку и во светот, и општина Валандово се соочува со пандемијата поврзана со вирусот COVID-19. Сметам дека во моментот сме во една добра состојба и целиот период со одредени месец или два каде што навистина имавме одредени зголемувања на бројките и за сето тоа се должи вклученоста на целата локална заедница. Тука пред се мислам најпрво и најголема благодарност дупатам до здравствените работници пред се во Валандово и од соседните општини Гевгелија и Струмица, но исто така и со работката и вклученоста на локалното население, кое што сметам дека во голема мера беше дисциплинирано и се однесуваше пред се одговорно и кон собственото и кон колективното здравје. Ова е прашно затоа што вие гравитирате во тој регион, но мислам близко сте до Струмица и до Гевгелија. Гевгелија беше едно од и е едно од потенцијалните жаришта. Вчера го имавме градоначалникот Поцков, кој што каже дека е поприлично незадоволен од однесувањето пред се на кафичите и на тоа како се однесуваат младите, и дека третина практично од луѓето кои што се сместени во болниците се на возраст од 20 до 30 години. Вие сте млад генерално, како реагира младината, како се навикнува на сето ова во Валандово? Па јас сметам дека и со пораките кои што ги испраќаме целиот овој период, дека пред се младите луѓе треба да бидат поемпатични, и ми се допаѓа што едноставно месеци и месеци наназад сметам дека младите луѓе во Валандово се пример за тоа како треба да се однесуваат пред се кон своите повозрасни сограѓани, пред се најблиски членови на семејството. Така да сум генерално задоволен. Од оно што гледаме по социјалните мрежи, поприлично сте активен на социјалните мрежи. Може ли да го стартуваме оној, како да кажем, дел од разговорот, например, со информацијата и како вие гледате како градоначалник? Претоставам, не ви е се исто, например, оно што излезе како податок од Центарот за граѓански комуникации, Обштина Центар со 2,3 милиони евра наплата на данок, Рачиново со нула, и практично оно што е најинтересно дека Рачиново е единствената општина во државата која што воопшто не наплаќа данок, односно не собира пари од граѓаните по основ на ова јавна давачка. Дали воопшто имате данок, имате граѓани кои што велат уплаќаме колку што може? Некако сега за неравноправност може би е непријатно да се говори, меѓутоа како градоначалник. Сметам дека секоја локална самоуправа треба само да се грижи за наплатата на своите даноци и за пристапот кон граѓаните кои што го има, бидејќи сметам, според мене, дека тој пристап треба да биде максимално партнерски. Граѓаните на општина Валандово се дисциплинирани во тој поглед и сметам дека се повеќе и повеќе се зголемува на платата и на другите давачки, не само на данокот на имот, кој што е поврзано, нели, со нашата локална самоуправа, другите не би ги коментирал, но сметам дека секоја општина е само одговорна за наплатата на своите даноци и на кој начин ги прибира финансиските средства, бидејќи тие истите средства финансиски кои што ќе бидат уплатени во локалната буџетска каса, потоа треба да бидат пренаменети за изградба на инфраструктурни проекти и за доброто на граѓаните, така да партнерскиот однос треба да биде поставен пред се од секоја локална самоуправа поединечно. Така, не ве повикав да говорите како, ајде да кажем, адвокат на градоначалничката на Рачиново, меѓутоа фрапантен е податокот дека со години во Рачиново нема даночни обврзници, не постои даночно отделение. Не ви е малку чудно? Па, апсолутно е чудно, но би рекол дека, повторил дека секоја локална самоуправа си одговара сама за себе и за тоа каков однос гради кон граѓаните. И според мене тоа е проблем кој што треба да си
да се решава, бидејќи системот мора да функционира преку доверба. Граѓаните да имаат доверба во институциите, а институциите на граѓаните да им покажат дека се тука за нив и дека се во нивна услуга. Така да, ете, тоа е мојот став поврзано со конкретниот случај. Колку децентрализацијата успеа или не успеа да направи од општините успешни општини, бидејќи некои од општините своевремено беа се рачунаа како села практично. Колку успевате да одолеете и да се носите со она што се големи градови. Ајде Скопје да го тргнеме на страна, но имате Штип, Битола, во вашето окружување имате Кавадарци, имате Прилеп, она што е во четврта изборна единица и трета. Како мала општина? Една од најмалите општини и Валандов еден од најмалите градови на ниво на држава, но пак ќе кажам, умешноста на политичарите и на функционерите е да успеат со се што им постои на располагање да ги подобруваат секојдневно условите и како да кажам начинот на кој што ја перцепираат политиката и на кој што им враќаат на граѓаните. Ние сме мала општина, но сметам дека изминатиот период направивме доста пред се од аспект на инфраструктура и од аспект на капитални вложувања кои што сме ги направиле во општината. Сметам дека процесот на децентрализација мора понатаму да се развива дополнително пред се во погледот на фискалната и на финансиската децентрализација, каде што општините, а пред се помалите, би имале многу повеќе финансиски ресурси на располагање, но без разлика што ете зад нас и се уште стои проблемот со корона кризата, без разлика што нашите закони се направени така да кога има избори, практично се закочуваат голем дел од можностите кои што локалните самоуправи нели можат да ги направат тој период. Сметам дека не треба да се жалиме и затоа, без разлика што имаме година на и избори и на пандемија, ние си ја вршиме својата работа пред се во поглед на капиталните вложувања и на менаджирањето на буџетот на општината, но мојот став е дека на полето на децентрализацијата сите заедно пред се како и на државно и на локално ниво мораме да работиме многу, бидејќи сметам дека многу од активностите мора да се префрлат на локално ниво, пред се тука во сферата на финансиите и во сферата на урбанизмот според мене и во поглед на просторното планирање во ретен или државата, да има генерален просторен план кој што треба да се почитува и се тоа, но многу од административните кочници и бариери, мислам дека може да се поедностават кога ингеренциите ќе се зголемат на локално ниво. Умеат ли граѓаните да препознаат? Прашувам затоа што Валандов е пред се земјоделски град. Сега, кога ќе направите муавет со дел од луѓето кои што живеат тамо, велат, вработување не недостасуваат. Па, сметам дека тоа тие се процеси кои што не можат да се решат преку ноќ. Општина Валандово со години, можам да кажам, наназад и децении, системски во поглед на бизнис климата беше уништувана. Тоа има јасно на сите. А во минатиот систем во кој што сме функционирале, Општина Валандово била препознатлива пред се по своите компании и во својата, како што рековте, и вие земјоделска дејност. Ние, кога дојдовме како локална самоуправа, пред нас имаше, како да кажам, ето, темни облаци во поглед на тоа дали општината ќе биде земјоделска или ќе се развива со рударство. Така да, сметам дека овие 2-3 години повторно го ставаме земјоделието на пиедестал и креираме еден таков бизнес и локален амбиент кој што треба да покаже дека Валандово наредниот период треба да се движи исклучиво и својот развој да го темели исклучиво на земјоделието, бидејќи потенцијалот е огромен, над 300 сончеви денови, практично Калифорнија во Европа, и затоа и инвестициите кои што во моментот се случуваат се темелни и круцијални за развојот и за поставување и менување на тој
амбиент кој што го имаме ние во општината во моментот, се работи на систем за наводнување во вредност некаде од 25 милиони евра кои што треба да го снабдува Валандовското поле и да го софистицира и да го поедностави и да го направи поевтин, поевтини трошоците кои што ги имаат земјоделците, инвестиции кои што се немаат случајно во Валандово уште во време на бивша Југославија, така да да наметнеме трендови, треба наредниот период дека не е срамно да си земјоделец, туку тоа е наша компаративна предност и ние кон тоа треба да се стремиме. Така да темелно, а не како да кажам хитовски, сакаме да ги да го промениме севкупниот амбиент во локалната заедница, а пред се бизнис амбиентот. А тоа не може да се случи преку ноќ. Ми знаеме сите и проблемите и со вработување, и со иселување, и со миграцијата која што е интерна на ниво на држава, но исто така и миграцијата која што е момент, која што се случува нели во другите земји и која што не е нели од траен карактер, туку се работи за сезонска работа, но јас сум оптимист и верувам дека доколку сите заедно како чинители во општеството се вклучиме, резултатите мора да дојдат. Има ли млади луѓе останато во Валандово? Има. И што работат? Што е предизвик да останеш во Валандово? Ова сакам да се надобразам на вашево, како да биде да изгледа модерно руралното. Вака, може би некој ќе помисли, еве јас самиот да се прашам, дека сум останал во Валандово поради тоа што сум на функција или не. Не е тоа воопшто точно, туку баш предизвикот ми беше сите заедно, пред се младите луѓе да се вклучат во еден нов развој кој што треба да биде генератор на едни нови политики и нови состојби и констелации со кои што ние ќе се соочуваме. Така да сметам дека во Валандово има што да се прави, младите имаат што да прават и тек ќе има што да прават. Сето тоа зависи од сите нас, на кој начин ќе си го сакаме Валандови, на кој начин ќе ја негуваме и развиваме општината. Дојдовте на власт како млади, како што споменавте, говорам во Валандово, како едно граѓанско движење кое што се бунтуваше против изградба на рудникот Казандол. Таа приказна завршена е дефинитивно, да, или? Да, завршена е дефинитивно. Значи, рудник нема да има во Валандово. Иако колко ги прашат инвеститорите, тие ќе ви речат дека тоа ќе беше неверојатно добро за општината, ќе се вработува, луѓе ќе взимаа пари, но не си. Во кариерата како градоначалник сигурно сте доживували и падови, и подеми, и разочарувања. Ви доаѓало ли некогаш на памет да помислите што не ми беше од работа да земам да се занимавам со градоначалничка функција, особено во време и во држава во која што се е поларизирано до таа мера да работата е неверојатна? Вака, сигурно имало многу денови кога сум си го поставувал тоа прашање, но пред се искрената намера и искрената желба да ги промениме работите е тоа што ме движи и ми дава сила. Тука веднаш би го додал тимот со кој што јас работам, тоа е Перо Костадинов, не е Перо Костадинов, туку е цел еден тим на млади луѓе кои што сме подготвени да работиме заедно, на кои што еве и јавно им се заблагодарувам. И тука се и граѓаните на општината кои што чувствувам дека од ден во ден се повеќе создаваме еден партнерски однос и сме спремни да си помагаме едни на други, тие да им помагаат на институциите, а институциите да им помагаат ним. Така да колку и да било тешко и кога некогаш и кога и да си го поставувал тоа прашање, секогаш сум наоѓал инспирација да не се поколебам, бидејќи сметам дека тоа е многу важно за сите нас, за младите луѓе, и тоа е вистинскиот патриотизам. Тогаш се покажува патриотизмот на дело кога ќе работиме за државата. Рековме дека оваа земја е целосно поларизирана на најразлични основи, било тоа партиски, било политички, било етнички или религиозни, но сметам дека клучната поделба е поделбата на богати и на сиромашни, и сметам дека сите заедно треба да го намалуваме тој јас. А ние кои што сме на функциите, на вакви функции, апсолутно треба да покажеме дека сме таму за да бидеме слуга. Значи,
слуга во интерес на граѓаните. Тоа е апсолутно мојот најголем мотив во цела ова приказна, можам да кажам, и сметам дека луѓето од центарот на градот, луѓето од центарот на Скопје или луѓето од центарот на Валандово не треба да уживаат поголеми привилегии од луѓето кои што се наоѓаат на планините некаде и се запуштени села или било што, дури треба да уживаат многу повеќе тие луѓе кои што се целосно маргинализирани овој период и со години, и затоа и не се случуваат тие процеси на иселување, бидејќи имавме неравномерен и регионален развој, но и развој на ниво во самите локални самоуправи. Постоеше нели една синтагма Скопје и македонската пустина, затоа сметам дека и инвестициите, и пред се односот кон сите треба да биде ист, бидејќи на крајот на денот сите сме еднакви и сите заедно треба да го покажеме тоа. Негде прочитав дека сте еден од најсиромашните градоначалници, или? Па според податоците кои што нели се јавно доставуваат до антикорупцијската комисија. И сега веројатно ќе чекаме да видиме по мандатот. Дали ќе имаме скок на салтото? Не мора да чекате. Како да ви кажам, тоа не е ни мој мотив, како што ви реков предходно во животот, ниту пак сакам преку сакам да покажам дека пред се политичарот не смее да живее со стигмата дека априори е нечесен и корумпиран и неискрен. Туку сакам да покажам дека политичарот може да биде слуга и да работи во интерес на граѓаните, така да во тој поглед воопшто немам никакви оптеретувања во текот на денот и во животот, дека, нели, се создава дека доаѓаш на функција чисто за да уживаш привилегии. Не, па не само тоа, и не сакам да уживам привилегии, сакам сите заедно да создадеме едно емпатично и чесно општество, пред се сакам од политиката априори да се тргне таа стигма дека кога си на функција ти мора да си нечесен и да го злоупотребиш тоа. Знаете, сакам тоа да се промени. Да, знаете, дека тоа ќе оди малку потешко, бидејќи еднаш кога ќе се изгори, како велат тоа, кога ќе се изгори, еднаш потоа и на кисело млеко луѓето дуваат, и кога ќе слушне сиромашен градоначалник овака, и малку е тешко за верување за поединци, например, кои што би одскокнували, и ако земете да споредувате со некои други градоначалници, например, како се однесуваат, и... Па реков дека воопшто не се, да, сигурно дека е тешко, но воопшто не се оптеретувам со тоа прашање. Мене на крајот на денот ми е битно мојот морален суд, а тоа е мојата совест, да ми дозволи да си легнам мирно. Спиете мирно? Па да, бидејќи се трудам секој нов ден, таму каде што можеме да помогнеме, да помогнеме. И затоа воопшто не се оптеретувам, како што реков, со тие прашање. Сметам дека мора да покажеме пред се во политиката многу повеќе морал и етичност. И колку и да е тоа, како што рековте и вие, тешко, јас ќе се борам. Премиерот Заев ви апострофираше како еден од градоначалниците од кој што е задоволен од работата, и дека може, вие може да сметате на втор мандат. Да прашам прво, бидејќи избори се годинава, ќе одите на втор мандат или кога говоре за оние подеми падови? Па, до крајот на овој мандат, јас и луѓето околу мене ќе изработиме максимално, како да кажам, посветено и со цела наша енергија, знаење и ентузијазам. Поддршката од премиерот и од председателот на СДСМ ми значеше многу и е поттик уште повеќе да продолжиме. Сепак треба да следат и внатрепартиски постапки, но јас сум спремен и до крајот на мандатот да изработиме и понатаму да работиме, како што реков, да ги менуваме состојбите во општеството. Така да ми значи целата поддршка, и ето, ако треба да бидам конкретен, ќе речам да, дека сум спремен да продолжам.
доколку поминат натрепартиските постапки, абсолютно, кои што мораме да ги спочитуваме целосно и кои, за кои што абсолютно се има уште многу работа се заврши во Валандово, мала општина е Валандово, што толку? Уште многу работа и сметам дека и ние од ден во ден ги зголемуваме се повеќе и нашите, како да кажам, работи кои што сакаме да ги постигнеме. Реков дека сакам секое населено место да ја добие инфраструктурата која што ја заслужува пред се за 21 век и зашто плаќа јавни давачки. Има уште, општината, кога се види тоа, блато или калливи патишта? Абсолютно дека да. Има. Абсолютно дека има. Валандово е една жива општина која што освен градот има и околу 17-18 други населени места и поголеми села, така да во поглед на инфраструктурата имаме уште многу што да придодадеме, но во некој од претходните прашања кога ме прашавте, сакам да го смениме севкупниот амбиент во Валандово. Пред се тоа е бизнис амбиентот и третманот кон стопанството. Сакам младите луѓе да покажат дека можат во Валандово и да испорачаат резултат пошироко од и регионалните, и националните граници. Ние тоа сме го правеле многу пати во минатото, како валандовчани, така да ќе се насочиме кон тоа и во иднина. Каква е финансиската кондиција во моментот на општината? Стабилна. И што стабилна значи на нула во позитива, имавме... што наследивте? Долгови или? Не, ние како локална самоуправа не наследивме долгови, но како општина, како што зборувавме и претходно, сме соочени со релативно мал буџет. Колкав е буџетот на Валандово? Со новите законски нели измени кои што се донесува пред 2-3 години, основниот буџет на општината е некаде околу 70 милиони денари, што е навистина мал буџет и затоа реков дека треба да правиме големи корекции во поглед на децентрализацијата и пренесувањето на одредени ингеренции од централно на локално ниво. Но во моментот буџетот на општина Валандово без разлика на тешката година која што беше зад нас е стабилен. Ние во моментот имплементираме и прекограничен проект со Република Грција за реконструкција на детска градинка во енергетски ефикасен објект која што дополнително како да кажам заложува предвреме наши финансиски средства од нашиот буџет за потоа нели да ни бидат вратени од по реализацијата на проектот и затоа сум особено горд што покажуваме и како администрација дека можеме да реализираме и да имплементираме такви проекти по највисоките светски и европски критериуми и во моментот сме задоволни затоа што голем дел од проектите инфраструктурни кои што ги реализираме пред се во поглед на локалната инфраструктура и на патната инфраструктура, тие проекти се финансирани од исклучиво наши средства, односно од средства на буџетот на општина Валандово, не се дел од некој грант или нели од друго ниво на власт трансферирани кон нас. Така. Валандово, Маврово, Ростуше, Конче, Штип и уште неколку општини беа апострофирани практично од премиерот на владата и од председателот на СДСМ. Не мислите ли дека како ја гледате вие таа порака која што ја испрати Заев во однос на другите градоначалници? Добро, после излезе подршка и за Шилегов пред универзална сала. Мислите дека ќе биде тепачка за градоначалници сега или не? Искрено. Сметам дека нема да биде и дека јасно е кога се сме пред таков период кога нели треба да има и внатрепартиски одлуки и внатрепартиски нели пред се во поглед на локалните избори не сметам дека ќе биде тепачка, току се да само има демократски капацитет, плюс сметам дека последниот период дополнително се модернизира во секој можен поглед и ги отвара вратите за сите, така да очекувам дека најдобрите кандидати ќе бидат одбрани да настапат на локалните избори.
Еве сега како млад човек ве прашувам, ве разочаруваат ли афери од типот на рекет, рекет еден, бегство на Мијалков, бегство на Груевски, се оно што оди на негативно конто на партијата која што вас ве предлага за главен начин? Секако дека ме разочарува, но не смееме да заборавиме еден момент, а тоа е дека системот беше уништен темелно. И за да се поправи и да се изгради системот на здрави нозе, не можеме тоа да го направиме преку ноги. Тоа значи пред се да го смениме пристапот и менталитетот на практицирањето на политиката. Во оваа држава многу малку политичари одговарале. Значи, реков и предходно, клучна е поделбата во општеството на богати и на сиромашни. Бидејќи никој може би не знае кој што ги ужива сите можни привилегии и како живее еден човек во Казандол, во Валандово, и не го посетил дома да виде во какви услови живее. Како живее? Многу сиромашно. И затоа треба да се смени пред се пристапот. За да имаме и правда, и за да функционираат и институциите, и се тоа зависи од нас. А системот сме сите ние. И затоа тој партнерски однос и довербата на граѓаните во институциите, но и работењето на институциите исклучиво во служба на граѓаните, а не за личните интереси, ќе го смени системот и такви случаеви ќе имаме се помалку и помалку. Но тоа не може да се направи преку ноќ и тоа мора да го направиме сите заедно. Небитно е на вистина дали некој е СДСМ или ВМРО, дали некој е македонец или албанец, дали некој е муслиман или христијанин, е тотално небитно. Најбитно е дали сме одговорни и неодговорни, дали сме добри или лоши луѓе. Така да, за мене тоа е круцијалното во целата приказна и во целиот систем. Ми направивте убава увертира за следново прашање. Рековте дека да, ќе прифатите втор мандат. Како млад човек, не имате ли порив да излезете од малото Валандово, да дојдете овде во големата пара, да почнете, како се вели она народски кажано, да се рвате овде, да земете по големи позиции, сега нормално не, да ги земете позициите, меѓутоа да застанете на некоја по голема институција, за да видите како функционира системот. Може да имате сите функции на овој свет, но ако немате функцијата да сте човек, се е джабе. И затоа не се оптеретувам со тие прашања. Па, затоа што ви е предизвик од градоначалник да земете чекор? Апсолутно ми е предизвик, но сакам да одам чекор по чекор. И не сакам да рипнам некоја скала во животот. Туку сакам да се градам врз основа на собствените доживувања и искуство. Што научивте овие? Колку 4 години ви? Созреавте дефинитивно, така? Апсолутно, научив дека, може би, ете, градоначалничката функција е една од најтешките, бидејќи посебно во мали средини, каде што контактот е директен со сите, но исто така научив дека е многу благородна и дека те учи да се снаоѓаш и да нудиш решенија во најтешките можни моменти, но исто така пред вас отвара една можност да се менуваат работите на подобро, да се менуваат перцепциите кај луѓето за тоа како треба да изгледа и да се води една општина, и тоа е тоа што ме инспирира во моментот, значи благородничкиот карактер на функцијата. Знаете зашто ја прашувам? Затоа што деновиве видовме, избинативе деновиве видовме неколку потези на премиерот Заев. Прво користејќи го уставот, законот, деловникот, повара да се изгласа доверба, се изгласа доверба на владата, потоа следуваше најавата за широка влада. Кој е размислувањето на еден градоначалник во однос на ова широка влада? ВМРО, ДПМН и СДСМ. Што се случува? Се случува следново. Сметам дека премногу и политичарите, но исто така и сите други чинители битни во општеството го оптеретуваат граѓанството со политика. И сметам дека сите можни теми се користат за дневно политиканство. Да ја земеме сега ситуацијата со пандемијата со корона вирусот. Секој божи ден се користи за да се препукуваме едни со други. А кризата ќе заврши кај нас тогаш кога ќе заврши во светот, нели? Тоа е факт. Но ние наоѓаме простор на дневна основа на најбанални теми да се занимаваме и да го оптеретуваме граѓанството, а не да се занимаваме со суштина
А суштината е дека ние имаме во моментот криза здравствена, економска, може би и социјална и ментална понатаму, и треба да се насочиме кон тоа како одговорни луѓе таму да го дадаме придонесот. Затоа опозицијата ќе каже тоа е заради неспособната власт. Апсолутно. Тоа е тоа што јас сакам да го кажам, дека со тоа ги оптеретуваме граѓаните наместо опозицијата да биде конструктивна во целиот овој процес, бидејќи опозицијата исто така зборуваше секој божји ден дека владата само што не паднала. Па затоа потегот на председателот на владата беше добар од аспект да се спушти таа магла и да ја снема. И дека треба сите заедно да работиме за проблемите кои што се суштински за граѓаните. Многу работи оваа држава последните 3-4 години и се случуваат за прв пат. Но гледаме дека после нив ние не умираме, туку може би баш напротив се раѓаме одново. И дека мораме да бидеме многу по, како да кажем, отворени со широки гради кон промените. И да не го оптеретуваме граѓанството со небитни работи и со дневно политиканство. Или ќе работиме, или нема да работиме. И тоа е тоа. Па, тогаш ќе не да се затвориме, пошто вака изгледа дека нема да работиме. Тоа е опозицијата ќе каже нас тоа не е работа, да критикуваме. Ви реков, според мене, доколку работиме, сите заедно, па вклучувајќи ја тука и опозицијата, и доколку имаме искрени намери, ќе немаме толку време да се занимаваме со, па баш би ги нарекол така, најбрутално глупости. Сега, од друга страна, имате мали партии кои што се дел од коалицијата на СДСМ, само кои што не баш фино ја дочека идејата на заед за широка влада, особено либерал-демократите и демократскиот сојуз. Па добро, тоа прашање е нели искористување на политичкиот простор и моментум, но во суштина и СДСМ имаше став кој што рече дека е целосно во корист на малите партии, така да сметам дека сите заедно треба да го направиме општеството заедно по демократски на крајот на краиштата. СДСМ за прв пат е единствена партија која што и променуваше статут за да може на најдемократски, на најнепосреден начин да се избира и председател на партијата, така да демократските и коренитите промени во општеството треба да ги правиме сите заедно. И на вашето прашање ќе одговорам дека нели понудата за широка влада треба да биде прифатена и сватена само во тој контекст, а тоа е сите кои што се спремни да ја помагаат на оваа земја да работат за неа. А не ве остава многу, мислам се пофалите за капиталните инвестиции, не ве остава многу да се фалите за Валандово, за да не речат дека еве почнува кампањата, и затоа одидов малку на по-широки, по-обществени теми. И кога сме ке таа широка влада, бидејќи морам да превршувам моавитот, меѓу другото, Валандово е на некој начин мултиетничка средина, имате турци таму, така гледам дека како е функционирањето? Многу добро. Баш сме за пример. И турското население кај нас е, не можам во моментот дури да го најдам вистинскиот збор за да ги пофалам. Навистина одговорни граѓани кои што даваат еден посебен придонес за нас како заедница. И тие населени места со години беа заборавени. Повторно ги кажам, системски се посетуваа само кога во прашање беа избори и кога требаше да бидат изманипулирани. Имаме сега и тие сами... Учествуваат тоа? Па, апсолутно може да го видат со голо око тоа што ние го правиме. Значи, не е во прашање само продавање или сејање на магла, туку во прашање се резултати и дела. Так. И нема да престанеме да го правиме тоа, се додека, како што реков, и тие луѓе конечно не го добијат своето место под сонце, тоа не само да бидат граѓани од втој ред. Градоначалник, за крај, не оваа следната недела е изборот, они е отворени, како се вели, внатрепартиски избори за прв пат во Македонија. И сега, тоа е оно што вие говорите. От една страна имате луѓе кои што ќе кажат, сега имате само еден кандидат, нормално е Заев да биде,
А од друга страна имате, ако имаше против кандидат, ќе каже, а, наместено е заради. И сега ние како да го надминеме, тој јас како да почнеме да веруваме, мислам да веруваме. Довербата во институциите е на неверојатно ниско ниво. Како да се враќа доверба во институции? Со искрена работа, со чесна работа и со многу работа. Само така. Никако на друг начин. Ви благодарам што бевте дел од студио 10. Благодарам и вас. Беше ова градоначалникот на Валандова, Перо Костадинов, гостин во студио 10 на телевизија 24.